Демографијата е еден од приоритетите на владата, бидејќи демографскиот дефицит станува сѐ поголем, загрижувачки и непремостлив, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Потребно е да се стимулираат повеќе детни семејства и тоа е она кое што претставува наш приоритет, бидејќи за некои идни генерации, за 20 до 25 години од денеска, ќе имаме сериозен, сериозен проблеми кои што денеска се соочуваат голем дел од западноевропските земји. Ќе ја потсетам, канцеларот Меркел пред некој ден самиот кажа дека здравствениот, но и пензискиот систем се во озбилна, озбилна опасност, бидејќи имаме зголемен број на корисници, на пензионери, на корисници на здравствениот систем, а за жал економијата не генерира такви приходи. Владата ќе поддржи многодетни семејства за поголем наталитет, за што има специјално изработена програма во која се вклучени и инвитро субвенции, но и директна помош за младите кои ќе се вратат од странство. Но демографијата, формирањето семејство, формирањето многодетно семејство, ние како влада ќе го поддржиме. Знаете дека ги зголемивме бројот на инвитро процедурите. Од следната година почнуваме со апликација на оваа мерка и така натаму, сега да не повторувам. Имаме 40-тина милиони евра, кои што преку Министерството за економија и труд ќе се дисперзираат кај оние повратници, кај оние млади лица кои што сакаат да формираат свој бизнис и да почнат свој бизнис. Така што, како влада, ќе продолжиме да се однесуваме на тој начин.